Македонија! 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 Благодарност до сите граѓани. Докажавме дека општина Брвеница е за соживот, не е за омраза, етнички поделби. Благодарност до сите жители на општина Брвеница. Особена благодарност до сите жители, Македонци, Албанци, докажавме дека сме мултиетничка општина и ќе останеме. Заедно верувавме и кога ја подготвувавме стратегијата, верувавме дека иднината не е во поделбите, туку иднината е во заедништвото. Лидер е оној кој што обединува, а не оној кој што разединува. Сите тие кои што мислат дека можат да бидат лидери на начин на кој што ќе разделуваат, грешат. И тој концепт уште еднашка се покажа овде во Брвеница дека е концепт на минатото. Концептот на едината е концепт кој што обединува. Јас им благодарам на сите жители на општина Брвеница. Кичево е една интересна средина каде се испреплетуваат многу култури, многу вери и многу нации, но затоа сме богати. Затоа имаме убав живот. Не сакам соживот да кажувам, сакам живот, ние убаво живееме. И ќе продолжиме да живееме уште поубаво. Од утре ќе светне силен ден. Ми го наполнивте срцето со тоа што ми дадовте доверба. Не гласавте за мене како за Македонец, гласавте за мене како за човек. Гласавте за како човек што ќе ви пружи подобра иднина. Ви благодарам, Кичево, ви благодарам, Кичевчани. Навистина, окото е полно и душата е полна. Ви благодарам за се што правите за нас. Да му посакам успешна работа, а ние како влада, заедно со него, ќе сториме се што можеме и се што е во наша моќ да реализираме проекти, многу проекти кои што ќе значат подобар живот за Кичевчани и модерно, поубаво Кичево.